Подневникот на регионалната телевизија одва ќе гледате. Во Општина Охрид свечена програма по повод 76 години од Народното востание. Од 16 октомври започнува вакцинацијата против сезонски грип. 10 октомври светски ден на бездомништвото. Ова се само дел од настаните кои што ги обработувавме. Во Дневников и денеска вообичаено изборна хроника како изборна вестите од светот и спортот. Започнуваме. Полагање свежо цвеќе пред спомен обележието на Новоградскиот парк и свечена програма по повод 76 години од Народното востание во просториите на Општина Охрид. За овој значаен настан зборува градоначалникот на Општината Никола Бакрачевски и председателот на Сојузот на борци на Охрид и Дебарца Гоце Георгиевски. Со полагање свежо цвеќе пред спомен обележието НОП во градскиот парк започна активностите за одбележување на 11 октомври денот на Народното востание. Свечената програма по повод 76 години од Народното востание се одржа во големата општинска сала со македонската химна, а говор одржаа градоначалникот на Општина Охрид Никола Бакрачевски и председателот на Сојуз на борци Охрид и Дебрца Гоце Георгиевски. Во сите периоди на своето обстојување Охрид бил дел од историските настани кои ја одредиле иднината на македонскиот народ, испишувајќи ја собствената историја. И покрај сите специфики на времето во кое живееме, градот успева да ја сачува својата одлика да биде инструмент на целата македонска историја, традиција и култура, додаде Бакрачевски. 11. октомври не представува само придржување на македонскиот народ на светската антифашистичка коалиција. Туку истовремено неговата големина и воспојувањето на временскиот континуитет на вековниот стремеж на македонецот за обстојување на својата територија и приклучување на својот народ и својата држава кон големото светско семејство на народите. Во таа смисла, славни и неизбришливи се трагите на револуционерниот и бунтовен 11. октомври, нашиот патоказ низ бурните времења, се до создавањето на собствената држава. Градоначалникот Бакрачевски во својот говор истакна дека Охрид и Македонија го одбележуваат празникот на македонскиот непокор, додека председателот на Сојуз на борци Охрид и Дебрца Гоце Георгиевски потенцира дека на овој ден пред 76 години се реализирале вековните стремежи на македонскиот народ за добивање на национална и социјална слобода. Прославувајќи во овој ден и сеќавајќи се на жртвите, кои со почит и благодарност се поклонуваме пред нивната борба и пред олтарот на сите паднати борци за слободна и самостојна Македонија. Со оваа борба, нашиот народ на најдобар можен начин го докажа својот државотворен капацитет и право на изградба на самостојна, суверена и слободна држава. Сојузот на борци на Македонија годинава слави 70 години постоење и делување. Во тој контекст Георгиевски порача дека имаме самостојна македонска држава, да не дозволиме жртвите на нашите борци да станат залуни. Животите дадени во народно-ослободителната борба ја постигнале целта, но храброста се покажува и тогаш кога треба да се живее за неа, да не дозволиме нешто што е градено со години да го изгубиме за миг. Говорот го заврши со стара мудрост која вели: ако сакаш да заслужиш сигурна иднина, не е доволно да бидеш храбар, туку мораш да бидеш и човечен и мудар. Од понеделник започнува вакцинирање на населението од Општина Охрид, Општина Дебарца, Струга и Дебар против сезонски грип со вакцини произведени во Холандија. Вакцинирањето ќе се изведува во епидемиолошките амбуланти на Центарот за јавно здравје. Секој работен ден од 8 часот до 14 часот. Ниша да почнува вакцинацијата против сезонски грип, колку вакцини се набавни, кои лица ќе бидат обхватени? Центарот за јавно здравје интензивно се подготвува за овогодинешната сезонска вакцинација против сезонски грип, која што ќе започне на 16 октомври во понеделник. Секој ден екипи епидемиолошки од Центарот за јавно здравје во амбулантите на Центарот за јавно здравје ќе вршат вакцинирање на лица кои што се заинтересирани и кои што ќе сакаат да дојдат, значи од 8 до 14 часот секој работен ден. Препорачуваме, препораките се и од Европскиот центар за контрола и превенција на болести, дека вакцинирањето е најефикасниот начин и прв и
најважен начин за да можете да се заштитите од влијанијата на сезонскиот грип. Се препорачува да се вакцинираат лица постари од 65 години, лица кои што се со некои хронични болести на срцето, на белите дробови, на бубрезите, диабетичари, деца постари од 6 месеци и секако лица кои што имаат ослабнат имунитет. А секако многу е важно да се спомне дека вработените во јавната администрација, војска, полиција, здравствени работници, просветни работници е пожелно да бидат вакцинирани заради начинот на нивната работа и она што со кој се секојдневно се среќаваат. Сакам да кажам дека ова година вакцината, како и минатата, иста е. Вакцината е од холандски производител Олст. Abbott Biochemicals е називот на вакцината и ги содржи сите потребни антигени кои што се битни за односно кои што се на овие простори во на оваа полутопка според проценките на Светската здравствена организација. Цената на потребната доза за вакцина е 400 денари. Она што е новост оваа година тоа е дека ќе ги освежиме малку местата каде што ќе се врши вакцинирањето, односно ќе бидат тие две места за да не се создаваат гужви, да оди работата побрзо и Центар за јавно здравје од ова година воведува новина за мобилни тимови, екипи на Центар за јавно здравје кои што ќе вршат вакцинирање во домовите на лица постари од 65 години, кои што се неподвожни, кои што не може да дојдат или се хронично болни и на телесни инвалиди, лица со некој инвалидитет, кои што исто така не можат да дојдат, со цел да излеземе во пресрет на нивните потреби да се вакцинираат, а секако и да биде вакцинацијата поефикасна, ке нашите тимови од 30 октомври ке вршат вакцинирање во домовите. Важно е и потребно, оние кои што сака да ја користат ова услуга, треба да дојдат, да се јават телефонски на телефонскиот број 046-231-030, каде што нашиот оператор ке ги земе потребните податоци и навремено ке ги информира кога во нивниот дом ке ја изврши вакцинацијата. Колку вакцини се набавени и дали сметате дека ќе се покрие значи потребите на граѓаните да се вакцинираат исто со оглед на бројките од граѓаните на вакцинирани лица? Набавките кои што се направени уште во месец март 2017 година се вклучуваат 3000 вакцини против сезонски грип за подрачето на Охрид, Дебар и Струга, од кои што 1500 негде ќе останат во Охрид, останатите ќе бидат распоредени во Струга и во Дебар. Далеко од тоа дека потребите можат да се задоволат, но што е тука, е тие ги имаме вакцини и со нив оваа година ќе оперираме. Наредната година секако покрај едукацијата на населението, што значи сезонски грип, како можат најефикасно да се заштитат и се она што подготвуваме за оваа кампања за наредната година и анализите кои што ги направиме, сметаме дека ќе е потребна поголема количина на вакцини, што за наредната година сигурно ќе обезбедиме, но секако дека ќе бидиме поактивни на терен за да им предочиме на населението, на луѓето, на работодавците колку е битно да ги да се заштитат себе си пред се од вирусот на грип, но и да ги заштитат своите вработени заради да немаат загуби. Инаку вирусот очекувано и секоја година се појавува во декември, во јануари подивува, во февруари се разбеснува, така да тие три месеци се најризични за кои што ево, нудиме ваква заштита преку вакцинацијата против сезонски грип. Интересот на граѓаните е навистина голем по појавувањата и по прашувањата, интересот за вакцинирање, но интересот и на дел хумани граѓани, кои што бизнисмени, кои што секоја година на некој начин излегуваат во пресред на оние стари изнемоштени лица, на лица кои што се со некој хендикеп, така да и ова година Лјупчо Патче, бизнисменот или неговата црква Вера Надеж Лјубов од Лагадин обезбеди 30 вакцини кои што преку Црвениот крст ќе бидат реализирани во тек на овој период. Ги охрабрувам и другите фирми, институции кои што имаат желба, можат, сакаат да помогнат, може тоа да го направат. Ние сме отворени за сработка.
10. октомври е светски ден на бездомништвото. Од Обштинската организација на Црвениот крст од Охрид вела дека немаат бројка за регистрирани бездомни лица, потенцирајќи дека во Охрид голем број бездомници доаѓаат во текот на летниот период од другите градови во Македонија. Со цел подигнување на свеста за бездомништвото, секоја година на 10. октомври се одбележува Светскиот ден на бездомништвото. Според проценките на Обединетите нации, во светот има повеќе од 100 милиони бездомни лица, додека 1 милијарда луѓе живеат во несоодветни живеалишта. Мимоза Ставрева, подпредседател на Црвениот крст, од Охрид вели дека во Охрид бездомници од градовите од Македонија доаѓаат во летниот период. Конкретно кога зборуваме за Охрид, официјални регистрирани бездомници на нашата територија на градот Охрид нема. Во текот на летниот период свесни сме и знаеме дека се појавуваат бездомни лица кои што доаѓаат од другите градови со едноставна причина, нели дека тука е туристички град и има повеќе, се дуплира бројот на туристи, на население и веројатно тоа е причината поради која ги имаме во летниот период, меѓутоа со место на живење во Скопје најверојатно или во другите градови. Во овој период тие се обраќаат до нас и од наша страна добиваат помош до Дава Ставрева. Ние се обидуваме да им помогнеме на начин на кој што го правиме тоа и за другите социјално ранливи категории на граѓани, а тоа е поддршка и помош во храна, некогаш лекови, кебиња, облека и слично. Инаку во организација на Црвениот крст на град Скопје беше одбележан денот на бездомниците во пунктот за бездомници во Момин поток. Според базата на податоци на Црвениот крст од Скопје, на територијата на градот има 180 бездомни лица, а на дневна основа услугите на пунктот ги користат 50 лица. Поради постоење основи на сомнение за сторено казнено дело телесна повреда, СВР Охрид поднесе кривична пријава против 64-годишниот Л.И. од Охридското село Шипокно. Пријавениот казненото дело го сторил на 19. овој месец во 17 часот во дворот од семејната куќа каде била неговата поранешна сопруга. Тој најнапред и упател низа навредливи зборови и закани по нејзиниот живот, со што предизвикал страф и несигурност, а потоа физички ја нападнал, удирајќи ја со стап по целото тело. Оштетината набрзо била пренесена во Обштата болница во Охрид, каде била укажена необходна лекарска помош. Основниот услов за спроведување на активности од областта на спортот, физичкото воспитување и рекреацијата е постоење на доволен број на спортски објекти. Работата на спортските организации е невозможна без адекватен спортски објект, истакна на одржаната пресконференција кандидатот за советник од СДСМ и коалицијата Сашо Ставрески. Создаваме модерен спортски комплекс во рамките на спортско-рекреативниот центар Бијанин Извор, кои ќе опфаќа отворени и затворени спортски објекти кои ќе представуваат физичка, функционална и техничко-технолошка целина со сите потребни инсталации, реквизити и опрема наменети за различни спортско-рекреативни активности. Со вложување во модернизација на спортските објекти ги подобруваме условите за развој на спортот во Охрид, функционирањето на постоечките спортски клубови и развој на спортскиот туризам. Со создавање адекватна спортска инфраструктура го остваруваме сонот на секој охриѓанец, покрај ракометот и кошарката, да имаме и други квалитетни спортски екипи кои ќе бидат во врвот на македонскиот спорт. Дополнително го зголемуваме бројот на домашни и странски екипи кои доаѓаат на подготовки во Охрид. Во спортот вложуваме и преку новите училишни спортски сали кои ги предвидуваме во основното училиште Братство Единство во Лескајца, основното училиште Кочо Рацин, основното училиште Ванчо Николески во село Лескоец и угостителското училиште Ванчо Питошевски. Правилниот раст и развој на децата преку спортување е од повеќекратно значење. Надпреварите на спортските училишни тимови во општинските и регионалните лиги привлекуваат голем број на деца да спортуваат и да изградат здрав дух и здраво тело. Со овие инвестиции многу деца добиваат можност за секојдневни спортски активности. Организираме и месец на спортот, кога спортските објекти низ градов ги отвараат своите врати за бесплатно спортување во текот на месецот на спортот. Обезбедуваме спорт за сите. Сведоци сме на исклучувањето на струјата од Евана, кога спортските екипи не можеа да вежбаат во спортската сала Бедјанин Извори, одеа во други спортски сали, во училишната сала на Григор Приличев и во спортската сала во
клуб Елгошти. Јас се надевам дека новата локална власт, предводена од Социјалдемократскиот сојуз, дека ќе го реши тоа прашање. Подобар стандард на луѓето, дополнителни нови работни места и приход. Подобрување на квалитетот на животот на населението е приоритетот на идната локална самоуправа, предводена од ВМРО-ДПМН. Потенцираше на денешната пресконференција кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН доктор Митко Тилевски. Тилевски ги потенцираше низата на проекти во оваа насока, меѓу нив субвенционирањето на патните трошоци на просветните работници, субвенционирано вработување, субвенции на комуналните трошоци за ранливите категории граѓани, субвенционирање за купување велосипед, проект за општо корисна работа преку секторот за туризам и локален економски развој, како изградба на центар за бездомници. Општината ќе тежне кон заложби за економски развој на Охрид и проширување на активностите преку ефикасно користење и распределба на ресурсите за одржлив економски пораст. Првичната цел е помош на охриѓани за подобрување на својата социјална и економска положба, квалитетот на живење според европските и светските стандарди. Затоа пристапуваме со низа нови проекти. Субвенционирање на дел од патните трошоци на просветните работници кои патуваат од град во село и обратно до своето работно место. Можност за субвенционирање на граѓани со над 50 години при само вработување во социјални активности. Проектот има за цел субвенционирано вработување на одредени категории на граѓани кои потешко наоѓаат работа, а посебно по возрастната категорија на граѓани со над 50 години. Стипендии за талентирани студенти, средношколци и основци. Стипендирање на социјални категории на студенти, средношколци и основци. Субвенционирање на курсеви по информатика за возрастни и посебни категории. Со субвенционирање на овие курсеви, Општина Охрид директно придонесува во доквалификација на пазарот на трудот, нудејќи отворена можност за секој кој има желба да го награди своето знаење со цел да биде поконкурентен на пазарот и да го подобри својот деловен профил. Проекти за општо корисна работа преку секторот за туризам и локален економски развој. Изградба на центар за бездомници. На граѓаните им е потребен градоначалник кој ќе ги решава нивните проблеми и ќе работи во нивен интерес, а не градоначалник кој со одракав и стресени сладкоречиви ветувања се обидува да ги прелаже граѓаните, истекна на одржаната пресконференција кандидатот за советник од ВМРО-ДПМН Дејан Шиковски. ВМРО-ДПМН јавно опрашува кандидатот за градоначалник на СДС, Јован Стојановски. Дали тој и неговата партија го променија ставот околу раздолжувањето на Охрид, за кое во медиумите тврдеа дека, цитирам, сигурно ќе се случи, а сега нивниот кандидат за градоначалник во 4 последователни настапи зборува за, цитирам, ќе вршам притисок врз премиерот да се раздолжи Охрид. Дали го применува принципот на неговите ментори Тунтев и Заев, кажи лага и надевај се дека ќе ти помине? Дали вака променетата реторика на СДС значи дека полека, но сигурно се потврдува вистината за стравувањата на јавноста, дека целата приказна која ја пласира владата на Зоран Заев за раздолжување на Охрид беше само популизам и маска? Низ изминативе 4 години како градоначалник на Општина Дебарца, успеав да го одржам дадениот збор. Она што го витив и го исполнив, но не само тоа, туку се трудев и тековно работев вон мојата изборна програма, се со цел што повеќе жители на Дебарца да бидат задоволни. Потребата за помош не познава никаква поделба, а потребата за реализирање на проекти го зголемува бројот на жители која прикажуваат довербата кон мене и ВМРО-ДПМН, истакна на одржаната пресконференција кандидатот за градоначалник од ВМРО-ДПМН за Општина Дебарца Игор Трајковски. Сите знаат дека во Дебарца никогаш не било повеќе направено отколку изминативе 4 години. Тоа укажува на нашата сериозност во спроведување на дадениот збор. Мојата сериозност за кандидирање на втор градоначалнички мандат укажува на фактот дека темпото со кое се работи во Дебарца мора да има постојан континуитет. Тоа е остварливо доколку со вашата доверба заеднички го спроведиме тој континуитет на различни сфери во општото делување. Дебарца ја направив непрепознатлива, медиумски експонирана, општина со најмногу
спроведени проекти со целосно реализирана изборна програма. Токму ваквите факти потврдуваат дека вториот мандат ќе биде градација на што повеќе исполнување на вашите потреби. Нашето ново мото, секогаш работа е всушност нашата пракса. Затоа никој повеќе во Дебарца не се сомнева дека жителите ќе ја дадат довербата за бројот 13, бидејќи со закружување на овој број се заокружува за реализација на секој потребен потврд, онака како што доликува на сериозна политичка партија и сериозен градоначалник. Ветено, реализирано и отчетно. Нула толеранција за дивите депонии и стоп за регионалната депонија во Дебарца, вели кандидатот за градоначалник на Општина Дебарца од СДСМ Зоран Ногачевски. Ногачевски потенцира дека недозволиво е депонијата да биде во еколошки најчистата општина. Дебарца е величествен споменик на слободата, ама и величествен споменик на природата. Нашата животна заложба е Дебарца да биде чиста и здрава животна средина. Затоа велиме, нула толеранција за дивите депонии, стоп за регионална депонија. Од ова место, од Годивското поле, од срцето на Дебарца, каде некој замислил да гради постројка за управување со отпад за Југозападниот Плански регион, јасно и гласно испраќам порака. Регионална депонија во Дебарца нема да има. Недозволиво е регионалната депонија да биде алоцирана во еколошки најчистата општина, во недопрена природа, сочувана во нејзината автентична и изворна форма. Недозволиво е регионалната депонија да биде алоцирана во подрачје кое припаѓа на сливот на Охридското езеро, кое представува светско природно наследство под заштита на УНЕСКО. Давам збор дека тоа нема да го дозволам. И ако некој, било кој, се дрзне да спроведува вакви забегани идеи, јас ќе видам првиот кој заедно со вас, граѓаните, ќе ја поведеме еколошката револуција за одбрана на Дебарца. Продолжуваме со локални теми. Историски час во Семиловата тврдина. Денеска со историски час беше одбележена 1003 годишнината од смртта на цар Самуел. Пред осмоделенците од Охридските основни училишта историскиот час го одржа професорот Никола Цивковски, а на свеченоста присуствуваа и фолклорни ансамбли од Македонија, Хрватска и Србија кои учествуваат на фестивалот што се организира под името цар Самуел. За оваа година мотото врз која база беше водена манифестацијата Детска недела беше во нашиот свет сите сме еднакви. 50-тина првачиња од прво одделение во основното училиште Свети Климент Охридски станаа дел од семејството Детска организација. Првачињата на овој свечен прием има можност на еден поразличен начин да го доживеат истиот. Тие покрај читањето на детското ветување од страна на координаторот на детската организација има можност да се вклучат во низа спортски игри кои беа организирани за нив. Правото на детска игра е само едно од правата регулирани во Конвенцијата за правата на децата. Насмевката и задоволството на детските лица говори за тоа како се чувствува додека одеа трча скока се провлекува. Настанот беше проследен и од страна на родителите на децата, нераскинливата алка во воспитно-образовниот процес. Неизоставен дел на овој чин е и доделувањето на детските пасоши. Нека ви е честит приемо, драги првачиња. Овој ден нека остане запаметен во вашите сеќавања, велат од основното училиште Свети Климент Охридски. Подрачното училиште од селото Требеништа, кое работи под основното училиште Дебарца, денеска доби донација во рамките на акцијата «Го сакам Охрид, ја сакам Витаминка», кој заеднички го реализираат Витаминка, Тамаро Маркетите и Суперадио. Донација за подрачното училиште од селото Требеништа. Донацијата денеска му беше предадена на директорот Иван Димовски, кој истакна дека ваквите донации се од исклучителна важност за подобрување на образовниот процес, особено во селските средини. Најнапред да ви се заблагодарам за донацијата што ни доделивте на нашето училиште и баш што го избравте нашето училиште да доставите на донација како училиште што е во рулна средина, ваквите донации се добредојдени. Па имаат можност и другите компании да донираат дел од нивните средства. Нормално тие се ставаат во функција на образованието за подолго да се искористат
за да овозможат по-добри услови за работа. Благице Ситниковска од Тамара 7 маркетот истакна дека се во полнек активностите во рамките на проектот «Го сакам Охрид, ја сакам витаминка». Како што веќе знаете, септември и октомври 2017 година ќе бидат месеци на витаминка во Охрид. Имавме многу интересни настани, веќе реализиравме две донации за училиштата Григор Прличев и Свети Климент Охридски. Имаме специјални награди за оние кои ќе погодат која слика се крие зад големата служувалка, која веќе е поставена во центарот на градот, на тарасата на кафе Бар Шила. Секој ден имаме богати награди за слушателите на Супер Радио, како и дневни и неделни акции во Тамаро маркетите. Во рамките на акцијата ќе има посебни награди за домакинките кои ќе направат торта или сладки со некој од витаминка производите. Сладки акции во најдобрите охридски кафе барови, конкурс за најдобар цртеж со мотив од Охрид за охридските ученици, изложба на најдобрите цртежи, дневни и неделни акции во Тамаро маркетите со многу вредни награди, таблети, мобилни телефони, пакети со највкусните витаминка производи, маечки и многу друго. За најдобрите цртежи ќе има и посебно изненадување и посета на фабриката на витаминка во Прилеп. Покрај основното училиште Григор Прличев, кој наодамна доби донација во рамките на проектот «Го сакам Охрид, ја сакам витаминка», донација беше обезбедена и за основното училиште Свети Климент Охридски од Охрид. Во дневникот на ОДВА следува временската прогноза. Времето во Македонија сончево со мала до умерена локална облачност и со слаб ветер од јужен правец. Утринската температура се движеше од минус 1 до 6, а дневната од 17 до 24 степени. Следува период на стабилно и суво време со постудени утра, а преку денот ќе биде сончево и потопло. Во среда ќе има зголемување на облачноста, особено во јужните делови од земјата. Почитувани на регионалната телевизија ОДВА, го следевте дневникот. Ви благодариме за вниманието. Останете со програмата на ОДВА телевизија.